Сега е време за театарските награди. Не знам колку од вас одат во театар и гледаат театар, треба да одите да гледате театар. Има многу интересни работи за гледање во театар, посебно во Скопје. И многу интересно што во секој различен театар имаш различни работи за гледање. Многу интересно. У театар дидеш ти е исто како у золошка. Да, кај нас во театар комедија, ако доеш, можеш да видиш мачки, глувци, лебарки, бубашваби, скакулци, богомолка. Во Македонскиот народен театар, ако одиш во МНТ, они пошто се поплавија, таму можеш други ствари да видиш. Таму воден свет имаш. Таму имаш риби, речна пастрмка, речна мрена, стара машина за перење садови, пластика, стари кондури. У принцип, се што има у Вардар, има и у МНТ. Пошто нив од доле им тече од мала сцена, таму им иде вода на Вардар, базени им се прават на мала сцена, и МНТ више мала сцена ја пренаменија. Сега име аквапарк направена. Многу интересно, идеш ти гледаш представа, детето аквапарк си го оставаш. Многу добро смислено. Да, сакавме годинава да правиме и бубамара во МНТ, малку поинтимна, ама немаше термини. Пливачки клуб Делфин имале тренинзи. Многу е добро во МНТ сега. Бев пред некој ден, глумците, знаеш како се поздравуваат сега во МНТ? Кај си, брат? Шо правиш? Брат, ништо, на проба сум, па идам да мочам во плиткото, да не мочам кај што пробаме. Многу добро. Да, МНТ сега мораше да го приспособи репертоарот према објектот. Да, мора да променат и неколку наслови на представите, ама добро, се за доброто, нели, за да биде у амбиент. И сега некои наслови се променети да не ве збуни тоа, представата Бесачи сега е Нуркачи. Ничија земја сега е Атлантида, а оваа детскава што е Силјан Штркот е Барајки го Немо. Да, МНТ треба да почнат според објектот да... Да, плескајте, ефтина тарифа е више, 10 помина, слободно. Да, слободно. Имаме време сега. МНТ треба сега, според објектот, големи наслови да работат. МНТ треба сега да работат 20.000 милји под морето. Имаат сценографија, уште глумци да не дадат. Или некоја големо дело, овие што се, например, Аквамен да го прават. Кој ќе биде Аквамен? Имаме кастинг. Игор Джамбазов. Аквамен со мокра коса, мокра брада, по гаки искача од мала сцена. Нема жезол, гитара носи. Искача од водата од мала сцена. Гол човек. На Джамбаз му е преку глава по планини да се качува више, бе. Во вода живее сега. Джамбаз знае дека има други риби во морето. Остај. Многу ми е хејв што на репертоарот на МНТ ја вратиле представата Мајсторот и Маргарита. Тоа многу ме радува, пошто си викам, бар еден мајстор ќе влезе у МНТ, ќе подзакрпи нешто. И овој слоганов што беше за спас на Вардар, МНТ многу буквално го сватија. Земаа цел театар го донираа у Вардар. Абе добро, вакви такви, у МНТ си тече работата. И добар им е тој новиот слоган што го користат, Пантареј. Се тече, ништо не се менува. И на Драмски театар им е добар новиот слоган. Драмски театар, секогаш има карта повеќе. И Драмски цело време јубилеи си прават. Вечерва, јубилејна, 8 и последна изведба. Цело време некој јубилеј има. Сега не е лесно да се вработиш у МНТ као на времето, деме како си добар глумец или глумица, ајде повели примен си. Не, сега треба и други квалитети да поседуваш. Ке отидеш на аудиција у МНТ, седната Наташа Мешковска. Ти вика, прво прашање дали знаеш да пливаш. Второ прашање дали знаеш да гњуриш. Трето прашање дали гледаш под вода. Четврто прашање дали ти набабруваат многу брзо прстите на рацете. Пето прашање, дали носиш вода на проба и дали ќе ти биде проблем да изнесеш вода од проба. И не е само ова, мора и хороскопот да ти биде погоден за УМНТ. Па ти не можеш да влезеш ако не си воден знак. Доаѓаш и ти прашуваат, што си ти? Рак, примен си. Ти што си? Риба, примена си. Ти што си? Не, од партија сум. Примен си, ама нема да играш улоги, ќе зимаш плата од онака, окей?
Следен, ти што си? Јарец. А, ти не си за тука. Ти си за во комедија. Следниот, ти што си? Стрелец. Ти си огнен знак, а? Ти си за кај огнените у албански. Ти што си? Јас сум лав. А, ти ке си почекаш малце. Кај да почекам? Онде на мостот Гоце Делчев застани, сакаш од оваа, сакаш од таа страна. Почекај си. Следниот. Ти што си? Не, јас сум советник у општина. За Удрамски. Ти што си? Не, ја на роден ден сум кај другарче дојден. Ти за детски театар. Не, ја размишлав ова со водава со МНТ, што имаат дупки на кров остаено, што им тече вода и од Вардар, што им се влева од мала сцена вода. Тоа намерно е направено. Они намерно уште го градеа МНТ, они имаа визија дека струјата ќе поскапи, ќе нема струја, и ги направиа тие дупките и вода да се влева за да произведуваат струја. Уште од тие дупките горе, тие намерно се оставени таму. Тоа се дупки за сончеви колектори да се монтираат. Во вие не ќе ги поправале, не ги поправај, намерно се. Струја треба објектот сам да произведува. Уште првата реплика во МНТ изговорена како е? Колку е блиску сонцето. Што ти кажува тоа дека е за колектори, предвидено е тоа, смислено е, не е така и вода од мала сцена од Вардар од кај што им се влева базени, што им се прават. Тоа е предвидено за хидроцентрала да има таму. Ти уменато ствари имаат сега хидроцентрала доле. Затоа они не го поправаат објектот. Си имаат хидроцентрала и МНТ си произведува струја. Каква струја произведува МНТ? МНТ високо емотивна струја. Гледаш представа и се тресеш. Леле, Ристановски колку е добар. Леле. Се тресеш дека нозете у вода ти се. Леле. Не, ама стварно и на Министерката за култура многу е тешко кога ќе треба да иде на обиколка у МНТ, човече. Она од битола по модата следи све, ќе се дотера штикли, доаѓа пред МНТ, не може да влезе. Има барикади. Стајни, вреки со песок. Ги гледа, вика како да влезам, јас дојдов до терена по штикли, сум тука како да влезам. Шо се клајни овие барикадите овде, како да влезам? Да не излези некој со шмајзер да не ми изрока. И помошникот ја смирува, вика, полека, министер, ќе смирете се, тие се плански стаени барикадите. Па зашто како плански стаени, клаени? Зашто се клаени плански? Па вика, тие го штитат театарот. Ја бранат културата. Паметно, треба и кај нас во Министерство за култура да клаиме вакви. И она, ајде да влезиме, поштикли, и ги рипа тие барикадите, и стига, и да влезуме, да не може да влезе вода. И како да влезам сега поштикли до терена целата, ај сликајме прво со барикадите. Уба сум. Убава сте, министерке. Клај го тоа на вебсајтот таму. И влага она, сака да влезе. Уманата не може да влезе, поштикли, вика, донесете ме ги тие гумените чизми од Коце Трајановски, шо се? Шо ме гледаш тие жолтите? И ги носат гумените чизми, и ги облака врштиклите. А не може модата да трпи. И она влага, уманата цап, цуп, и доаѓа у фојето вода. И одеднаш една перка иде вака. Ле човек, ај кула, ке не изе, ај кула. И помошникот вика, смирете се, министерке, не е ај кула, Сашко Коцев плива грбно. Се загрева пред проба. Море машала, голема перкава. Сликајме со перката. И клај го то на вебсајто. И оди да ги види глумците на голема сцена у работна атмосфера, доаѓа нема ниједен глумец. Кај се ајдени глумци, бе? И дига глава, на лустер качени глумците. Абе, муциња, шо правите? Што сте се качиле горе на лустер? И се вртат глумци, дика, па министерки, уманата сте ме. Сите сме птици тука. Крак!
Па шо грака овој со брадата и со ночарите? Па вика, тој од синдикат мора да грака. Тоа му е работа. Шубо ме насмеавте. Така бе, уметници, да се расположиме малку, да се насмеиме. Малку поведро, доста да не се враќаме во некои темни мрачни времиња. Сликајме со птиците. И оди, на кај мала сцена, министерката оди и го гледа Александар Микич до појас во вода со некоја кофичка. Не може да кажам следна смешка. Седи, го гледа Микич, вика, како се викаше овој глумецот овде? И вика помошникот Александар Микич, Арно, абе, Александар, шо правиш бе таму, шо гибаш? Шо вадиш со тоа кофичето? Шо правиш таму? И Микич се врти, го вадам кајмакот ми минус. Кајмакот? Може да пробам? Се погоди годинава кајмакот. Сликајме со кајмакот. И клај го на вебсајтот. Продолжува министерката, трга на кај мала сцена да ја види главната хидроцентрала. Да ја посети и оди шлап, шо чизмите и стига до хидроцентралата главна шо е. И застанува, не може да влезе вака внатре во базените, да гњури вака облечена и му вика на помошникот. Шо правиме, како да влезам вака до терена? Знам, ми текна. Дај го тој скафандеро, шо е? Не бе тој е за короната, не тој скафандер. Зануркај не скафандеро. Че министерката ние, затоа ја гледаме у скафандер цело време. Она има скафандер за секоја пригода. И го носат скафандерот, так, се облака министерката, све става боца спремна да влезе и вика, уба сум во скафандеров? Па министерке во скафандер сте, ништо не се гледа, ама убава сте. Сликајме во скафандеро и отвара врата на мала, ајде муце влегваме. И отвара во мала сцена и се нурнува доле во базените. Нурка министерката во хидроцентралата и гледа таму некој без маска, без ништо, врти на една машина нешто. Се доближува кога? Христијан Мицковски без маска во хидроцентралата. Бе, муце, шо правиш овде без маска? Види се каков си ко без енергија нешто. Шо си бе вака изматуфен, шо правиш? Мицковски си работи. Му вика министерката, муце, бе, Арен си ке преживе и шо ти е? И се врти Мицковски и прави. Шо правиш, муце, не те разбирам, шо, турбината заглавена ти е? Шо е ова, три шрафчина ти фала за турбината цела да е? Шо збориш бе, шо? Нема врска, сликајме со Мицкото? Како го правиш бе то со знакчето да се сликаме? Нема врска, вака ќе направам, модерно е вака. Сликајме? И продолжува да види главната турбина и гледа, стига до главната турбина, сварно малце вода има од турбината од Вардар, малце вода иде, дзирка внатре, колата на Весна Беби заглавена во турбината. Муце, шо правиме сега бе, да потпишиме некој меморандум за соработка, да ја тргниме колава? И од нигде никаде се појавува Аквамен. Каква е оваа ситуација? Ја му удира колата, бам, ја одглавува турбината. Таква е оваа ситуација. Ми го снемува и министерката. Муце, чекај бе да се... замина, не се сликавме. Сликајме сама со централата што ја одглавивме. И таман да се слика, почиња вода низ турбината да влече и ја повлекува министерката у Вардар. Со гњури во Вардар, сиво, темно, кал, гомна, ништо не се гледа, нурка. И едно време, пуп, ја удира главата у нешто. Крева глава горе, кога вера, љубов, надеж. Све исушено. Кај сум бе, шо направив и гледа една жена, ја препознава. Плива до жената и вика, муце, кај си бе ти? Канческа Милеска? И ти две презимиња и јас две презимиња. Двете со две презимиња сме. Муце, многу убав сте го направиле ова театаров да течи, да капи, водопадчина, има фонтанчиња. И Камчески вика, па да, за тие пари толку стигнавме да го направиме.
И вика министерката, Муце, видиш убава програмава за годинава сум ја направила, за култура програмава, видиш што е убава и таман да ја покаже и паѓа програмата низ Вардари отиде. Муце, што направивме, ми поиде програмата за култура низ вода. И Бети Камчевски вика, ништо страшно, мене колку програми ми отишле низ вода, не е ништо страшно. И одеднаш Вардар почиња некој друг тек, фаќа го менја тек од Вардар, обратно почиња Вардар да тече и цела годишна програма за култура на кај Тетово Гостивар. Муце, што направивме? Ништо, сликај ме и да си бегаме Битола. Стварно, после 10 се опуштивте, човече. Ајбе, убаво е. Убаво е, плескајте бе, убаво е. Фала. Да не пееш, бе. А сега да продолжиме со награди, а? Да, сега имам чест да доделам награда за најпопуларна актерка. Со оваа актерка имам играно заедно во една представа и морам да кажам дека беше фантастично искуство и сакам пак да ми се повтори. Извини. Тоа што збориме позади не се кажу. Не се ај ти најави. Имам чест и задоволство на сцената да ја поканам најпопуларната актерка за изминатата година, Сашка Димитровска од МНТ. Човек да не доби награда од МНТ. Значи, како? Не. Океј, треба да бидам брза на ефтина тарифа сме или... Не, на скупа сме пушти. Ефтина сме. Не, јас за секој случај дома ме учеа да штедам така да брзо ќе зборувам. Благодарам на Радио Бувамара за оваа награда која што навистина многу ми значи. Сите знаеме дека најголема награда за еден актер е да му дозволат да игра на сцена. И јас сум среќна затоа што имам можност да работам работа која што навистина ја сакам и за која сум мечтаела уште како мала. Сакам да се заблагодарам на мојата матична куќа, Македонскиот народен театар и целиот колектив, затоа што се фантастични, професионалци, затоа што кога ни е најтешко, ни помагаат да бидеме најдобри. Со појаси. Да. Ви благодарам вам за сите аплаузи кои што ни ги упативте изминативе години, затоа што тоа е исто така многу важна награда за еден актер. Оваа награда им ја посветувам на моите две деца Кален и Ијан, за кои што до пред 5 години не знае дека сум глумица. Утре играме Народен е пријател, задутре играме Горчливите солзи на Петра фон Кан во Македонскиот народен театар. Секоја вечер има представи, повелете на уживање. Ви благодарам многу. Наредната награда за најпопуларен актер ја добива кој друг ако не Александар Мики. Добро вечер на сите. Малку каснев, ама тоа зашто заборавив пераите да си ги соблечам во вакво, па со нив газев, ама ете успеав на брзинче патики да облечам. Значи нема да должам многу. Фала многу за наградата на Радио Бувамара, на вас ценета публико и посебна благодарност до сите служби кои вие не ги гледате, ама тие се трудат ние да се прчиме на вакви места. Тоа се сите оние служби кога не подготвуваат, значи од гардероба, шминка, техника, сцена. Поздрав до нив со еден огромен аплауз, ве молам. И на крајот би сакал да се заблагодарам на мојата фамилија, која ми е инспирација и подкрепа за мојата професија. Фала ви многу. Следната актерка што треба да ја најавам заврши со мене во класа и морам да ви кажам уште кога студиравме сите знаевме дека она ќе биде најголема звезда. Поздравете ја Наташа Петровиќ.
Благодарам многу за наградата и благодарам на сите што следите македонски филм и институционален театар. Јас ќе искористам оваа прилика само да потсетам дека е многу битно исто така да се поддржува и независната театарска сцена, зашто вие публиката и вашето присуство и поддршка сте причината за таа сцена да опстане и да продолжи да продуцира. Благодарам уште еднаш. И сега во име на театарот, јас вечерва ја имам честа да ја доделам наградата за најпопуларна театарска представа на годината. А оваа година наградата ја добива представата Илуминати во продукција на Театар Комедија. Ги поканувам колегите. Тоа! Океј, како помлад, изгледа јас ќе морам прв. Добро. Како што кажа, ви благодарам. Како што кажа Тино и Јатанас, ние во комедија стварно немаме многу работи. Буџет од Министерство за представата немавме. Режисер земавме од МНТ. За сценографија земавме еден многу стар вентилатор од МКЦ. Имавме актерка што не ни знаевме дали е вработена реално. Сцената исто така не е целосно наша, ја делиме со турскиот театар, ама знам дека имавме една работа, а тоа е одлична екипа и направивме одлична представа. Ви благодарам. Благодарам на сите. Мислам дека сите заедно како колеги мора малце да поработиме на нашата популарност. Имам чувство дека не добиваме толку јаки аплаузи како сите други. Али како и да е, тоа е до нас најверојатно, не е до вас. Дојдете у театар, може поише ке не знаете. Фала ти, Ранко. Фала ти, ова ми е пета награда која што ја добивам, да не си ти нема да добивам ни една награда во животов, така да стварно фала ти. Поздрав до мојата фамилија и поздрав до Министерство за култура која што се одважи да не даде ни еден динар за оваа представа. Фала. Чао. Ајде, излезете напред да се сликаме еднаш. Ајде да видиме глумци кои се, да ги видиме, ајде. Една слика. Една слика. И клајте го ова на вебсајтот на Бубамара. Слушам ја Бубамара радио. Добриот дух во етерот.